Usted на актуелна тема со овие закани за бомби, тоа веќе добива се поголеми размери, се шири надвор од Скопје. Денеска беше Куманово, се извинувам, таргет. За што станува збор? Имате ли процека? Хибриди напади? Кој, како, од каде? Јас завчера бев во Подгорица и на пресконференција со Абазович го прашуваат што правиме со најавите за бомби во школите во Црна Гора. Црна Гора оди на онлайн учење поради истиот тип на пораки до училиштата за поставени бомби. И не е само Црна Гора, има и други држави во регионот. Значи, очигледно, нешто се случува кое што не е поврзано само со нас, туку на регионално ниво. И јас, ние комунициравме за да го алармираме и НАТО, иако не е надлежност на НАТО, пошто е сепак полициска истрага за да види кој, меѓутоа... Добро, на НАТО има механизми за хибриди... Да, има во смисла на поддршка на системот во однос на диагноза на слабостите, нудење на средноручни и долгорочни планови, но нема такви тимови кои што би дошли да, да прават форензика за да откријат. Повеќе тоа може со други служби тоа да го направиме, но ние ги информиравме дека нешто се случува не само во Северна Македонија, очигледно што се случува и во други земји на НАТО во регионот, може да има и некаков друг хибриден контекст регионален. Така да, навистина, не можам да кажам во оваа фаза што се случува, особено поради фактот дека не е само нашата држава. Значи, а од НАТО се обративте во НАТО? Да, ги информиравме. Реки ги баш и околу тоа некои спекулации? Да, ги информиравме. НАТО реално не е адресата за ова прашање, меѓутоа ги информиравме поради оваа регионална димензија, затоа што бев изненаден кога во Подгорица ми кажаа дека буквално го прекинале образованието, преминуваат на онлайн заради тоа што има премногу дојави за бомби кои што мора да се прегледуваат на исти начин како што тоа ние го правиме.